Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева не се појави во Советот на обвинители, каде на дневен ред беше разгледувањето на извештајот за незината досегашна работа. По завршувањето на седницата, председателот на Советот Аневски нагласи дека поради недоаѓањето на Јанева и непочитувањето на Советот, не се разгледал извештајот на специјалното јавно обвинителство, упатувајќи јавна покана до неа да присуствува на следната седница, закажана за 23 март. Повторно ја поканувам обвинителката, која и овој пат покажа непочитување спрема Советот на јавни обвинители, како и предходно, кога ги запираше јавните обвинители да дават свечена изјава. Ова е неколку пати му се повторува и се надевам дека среда ќе биде присутна и ќе може да ни одговори на прашањата. Тоа е нејзина должност, а како што знаете, Советот на јавните обвинители е орган пред кој таа одговара за нејзиното стручно и законито постапување. Од специјалното јавно обвинителство велат дека Јанева немала законска обврска за присуство на оваа седница, но председателот на Советот рече дека таа била должна да присуствува поради бројните нејасноти и проблематични делови во извештајот околу кои членовите на Советот имале голем број прашања. Непојавувањето на Јанева пред Советот според интернет порталот Курир отвора прашање од кого и зошто се крие специјалната обвинителка. Порталот наведува дека Јанева бега од одговорите кои ги должи на македонската јавност и од одговорноста да одговара пред органот кој ја избира. Според порталот, Јанева избегнува да одговори каде исчезнале 500.000 разговори кои Заев рече дека ги предал во специјалното обвинителство. Зошто ги избркала двете обвинителки од нејзиниот тим и колку чини киријата за станот во Скопје, изнајмен за неа. На овие прашања немаше одговор ниту во 6-месечниот извештај за сработеното, кој Катица Јанева во вторникот го достави до собранието. Специјалната обвинителка, како што пишува порталот, е должна да одговори пред македонската јавност не само на овие, туку и на други бројни прашања, кои се во интерес на граѓаните, од кои таа и нејзините соработници секој месец земаат плата.